Со заем од Европската банка, Југоисточниот и Вардарскиот регион заеднички ќе управуваат со отпадот, а ќе се гради регионална санитарна депонија по европски стандарди во општина Василево. Вака најави министерката за животна средина Каја Шукова, откако пред повеќе години пропадна идејата за изградба на регионална депонија за 10 општини од југоистокот. За југоисток и за Вардар ќе ја подготвиме документацијата. И потоа, од кога ќе биде готова документацијата, ќе продолжиме исто како за југозапад и за Пелагонија. Набавка на опрема, изградба на претоварни станици и изградба на централна депонија во Василево. И тој заем ќе се спроведува во неколку транши, така ги викаат. Значи, југозапад и Пелагонија ќе одат и Русино ќе одат во првата, југоисток и Вардар, како ќе се подготви документација, ќе одат во втората. Министерката подвлече дека во наредниот период планира на општините да им додели и садови за првична селекција на отпадот, а притоа ќе се спроведува и кампања меѓу населението за значењето на овие регионални депонии. Вториот е набавка на контејнери со 1,1 метар кубен за сите општини во државата за првична селекција. И потоа отпадот ќе си го превзимаат колективните постапувачи. Паралелно на ова ќе одиме со сериозна јавна кампања, малку поинаква него од она што го гледавме до сега, за да ги информираме граѓаните навремено каде ќе се градат претоварните станици, каде ќе се градат централните депонии и што тоа значи за нив. 10 општини од југоистокот пред една деценија беа на чекор да изберат фирма која ќе гради депонија кај Добрашинци и ќе управува со отпадот од овој дел на државата. Но откако пропаднаа преговорите заради цената, државата одлучи југоисточниот и Вардарскиот регион да имаат заедничка депонија во општина Василево.